Дневник на О2. Во него, отворена нова градинка во склоп на основното училиште Кочорацин. Два нови дневни центри за децата со посебни потреби ќе се отвораат во Охрид, најави министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Горан Јанковски, назначен за директор на ЕМО Охрид. Голем интерес на охријани за изучување на странски јазици. 30 дена притвор за екс-директорот на ДБК. Ова се само дел од најавите. Гледайте О2, се враќаме по најавите. Отворена нова градинка, а министерот за труд и социјална политика најави и отварање на нови два дневни центри за децата со пречки во развојот. Каде се сливаат парите од членарината на СОНК, запрашаа членовите од Охрид. Наследникот на кралот на Саудиска Аравија ги финансирал палестинските муџахедини. О2 ексклузивно, денеска избран нов генерален директор на ЕМО Охрид. Горан Јанковски, дипломиран електроинженер, е вработен во ЕМО од 1990-та година. Тој на функцијата директор доаѓа од местото советник за развој и IT технологија. Јанковски сенува можеби на најжешката фотелја во Македонија, но за него се знае дека е прагматичен и посветен на работата. Јанковски со сигурност сенува на првата фотелја во ЕМО и ветува дека позитивно ќе го реши проблемот на ЕМО. А денеска во Охрид, министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски во употреба ја предадоа новата градинка што ќе функционира во рамки на основното училиште Кочорацин во Охрид. Ова представува трет ваков проект што се реализира изминативе неколку месеци во рамки на Општина Охрид. И двајцата истакнаа дека ваквите проекти ќе продолжат и во иннина. Во рамки на стратегијата за обезбедување адекватни услови за ран детски развој и овозможување на адекватен воспитно-образовен процес на предшколската популација, денес министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски ја предадоа новата градинка што ќе функционира во рамки на основното училиште Кочорацин во Охрид. Како што истакна министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, Општина Охрид е вистински пример како треба да се работи во насока на подобрување и изголемување на капацитетите и правење систем за достапност на детските градинки во сите населени места во рамките на една општина. Ова представува трет ваков проект кој што се реализира изминатите неколку месеци во рамки на Општина Охрид и би сакал да му честитам на градоначалникот и на сите вработени во општината, на советот за вложениот труд и напор во насока на зголемување на капацитетите за згрижување и воспитување на деца од предучилишна возраст. Градоначалникот на Општина Охрид истакна дека со ова во континуитет се продолжуваат напорите за обезбедување на просторни услови во периферните населби и населени места во Охрид, со што на некој начин им се приближува на родителите потребата од обезбедување на услови за квалитетен воспитно-образовен процес на нивните деца. Со сите деца кои што екзистираат на територија на Охрид не може да бидат сместени во постоечките капацитети и тоа е нешто што нас и во иднина ќе ни представува една насока како да го развиваме овој дел од нашата програма за ран детски развој и обезбедување на воспитно-образовен процес во кај популацијата од предшколска возраст. И министерот Спасов и градоначалникот Бакрачевски категорични дека и во иднина ќе продолжат со зацртаните проекти од програмата за ран детски развој и обезбедување на воспитно-образовен процес кај предшколската возраст. Детската градинка во основното училиште Кочорацин зафаќа простор од 90 метри квадратни со обезбедена занимална кујна и реконструирани тоалети. Истата се реализира на иницијатива на УНИЦЕФ од програмата за ран детски развој, наречена Првите 5 се најважни на свет. Два нови дневни центри за децата со посебни потреби ќе се отвараат во Охрид. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов вели дека годинава ќе се отпочне со активности за изнаоѓање соодветни простори и изработка на проектната документација и спецификација за сето она што е потребно за да се адаптираат самите простори како и да се опремат овие објекти. Најдоцна до 2016 година треба да бидат отворени овие центри, додава Спасов. Отворање на два нови дневни центри за децата со пречки во развојот во Охрид најави министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. На овој начин ќе им се зголемат можностите за поголема инклузија на овие деца во општеството. Тој вели дека дополнително во рамките на програмата на владата на Република Македонија предвидено е годинава да се отпочнат активностите, а најдоцна до следната 2016 година истите да бидат завршени. Имаме планирано дневен центар за деца со пречки во развојот за кој што ќе започнеме веќе активности оваа
година. Најдосна до следната година планираме да се отвори овој дневен центар за деца со пречки во развојот. Тоа што на Охрид му недостасува и центар за деца со аутизам, кој засега посетуваат настава само во паралелките за деца со посебни образовни потреби во основното училиште Свети Климент Охридски, каде тешко е да се вклопат со другите деца, бидејќи станува збор за специфична категорија. Министерот за транспорт и врски ветува решавање и на овој проблем во наредниве две години. Исто така планираме во 2016 година најдосна да биде отворен дневен центар за деца со аутизам. Веќе се отпочнати активности за изноѓање со одветни простории, за изработка на проектната документација и спецификација, за сето она што е потребно за да се адаптираат самите простории, како и да се опремат овие објекти. Планираме оваа година, но зависно од постапките и роковите во кои активностите ќе се движат, до следната да бидат отворени овие два дневни центри, додава Спасов. Охридот секогаш бил символ на културата во Република Македонија и пошироко со отворањето на првата школа за хуманизам пред 1100 години од страна на Свети Климент Охридски. Она што денес представува Охридската академија за хуманизам, предводена од Јордан Плевнеш и Светелин Русев, представува на некој начин продолжување на некогашната средновековна школа за хуманизам, истакнува градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. И представува можност градот Охрид да и понатака биде афирмиран адекватно на културно поле, онака како што ние годините наназад во континуитет го правиме со организација на голем број на културни манифестации, настани и програми кои што секојдневно се реализираат преку програмите на локалната самоуправа. А секако дека иницијативата за прогласување на Охрид за светски град на хуманизмот, кое што би требало да се случи во текот на 2016 година, на одбележувањето на 1100 годишнината од смртта на Свети Климент Охридски, ќе представува еден нов момент во афирмација и во промоција на градот Охрид како еден центар на културата во Европа и во светот. Наследникот на кралот на Саудиска Арабија, Салман бин Абдулазис, со контроверзно минато, во кое меѓу другото се споменува и финансирањето на терористи. Во периодот од 1998 до 2003 година, Салман формирал фонд кој ги финансирал палестинските муджахедини, на кој им исплатил дури 71 милион евра. Салман бин Абдулазис, полубрат и наследник на кралот на Саудиска Арабија, им давал пари на терористите. Помеѓу 1998 и 2003 година, Салман формирал фонд кој ги финансирал палестинските муджахедини. Во тој период на тие терористички групации им исплатил дури 71 милион евра. Во 80-тите години од минатиот век ги финансирал и афганистанските екстремисти кои учествувале во борбата против Советскиот Сојуз. Со неговото доаѓање на престолот поради неговото контроверзно минато, но и проблемите со здравјето се доведува во прашање судбината на едно од најбогатите кралства на Блискиот Исток. Аналитичарите веќе истакнуваат дека Салман е целосна спротивност на починатиот Абдулах. Ке успее ли Салман да ја сочува стабилноста на економијата и на целото друштво, како што правил неговиот полубрат? И покрај тоа што аналитичарите предвидуваат дека по смртта на кралот Абдула нема да има поголеми промени на саудискиот курс во врска со производството на нафта, смртта на кралот вчера доведе до поскапување на нафтата на светските берзи за околу 2%, јавува Ројтерс. Фрапантен е податокот дека нашата синдикална организација од членството инкасира повеќе од 1 милион евра на годишно ниво, велат од Обштинската канцеларија на СОНК во Охрид. Тие јавно прашуваат каде одат средствата кои тие секој месец ги уплаќа на сметката на СОНК. Любен Марковски, претседател на СОНК при Национална установа Охридско лето, вели дека после неуспешниот штрајк, Неделков сака да ја зголеми членарината за 0,2% и јавно прашува до каде ќе оди Неделков со злоупотреба на раководното место претседател на СОНК. Дали дел од средствата кои ги уплаќаме како членарина се искористени за наш професионален третман, односно надградба на професионалните компетенции, со оглед на тоа што сме просветни и работници од културата, кои мора континуирано да се надградуваат, прашуваат од регионалната канцеларија на СОНК од Охрид. Фрапантен е податокот кој беше обелоден вчера пред македонската јавност, дека нашата синдикална организација од членството инкасира повеќе од 1 милион евра на годишно ниво, вели Любен Марковски, претседател на СОНК при Национална установа Охридско лето. Се работи за средства кои се акумулираат преку одвојување на нашите лични примања на месечно ниво и средства за кои, за жал, никојаш не сме имале реална представа и увид каде се навистина се трошат.
Останува дилемата дали некој од нашите членови видел, или народно кажано, АИР од овие средства. Каде се трошат тие 100.000 евра месечно? Марковски додава дека сите членови на СОНГ редовно го уплаќаат тој задолжителен дел на сметката на СОНГ и тоа јасно стои во месечната пресметка. Ако пресметаме на годишно ниво, тоа се 2500 денари лично одвоени од сите членови на СОНГ. Тоа значи дека Јаким Неделков е човек со милионски приходи, потенцираат од Охридската канцеларија на СОНГ. Нормално е да запрашаме, каков е нашиот бенефит од сето тоа? Каков е нашиот бенефит од членството во СОНГ? Дали со ова се отвора пандорината кутија во која се крие вистинската причина за штрајкот, организиран од нашето синдикално раководство, кој наместо да се води по принципите на транспарентност и отчетност заскрива суштински податоци, факти и намери од своите членови. Тие велат дека после неуспешниот штрајк, Неделков сака да ја зголеми членарината за 0,2% и јавно прашуваат докаде ќе оди Неделков со злоупотреба на раководното место председател на СОНГ. Главните причини за изучување на странски јазици е потребата за работа и селување и студирање надвор од држава. Професорката Васе Битракова Христова вели дека во однос на возраста има и млади, но и средовечни кандидати кои изучуваат странски јазици. Нивната цел е иселување преку работа, но исклучување на брак. Учениците заодва велат дека главен мотив за изучување на англискиот и другите странски јазици е студирањето во некоја од европските земји. Дали потребата за заминување надвор од државава заради студирање и работење се основните причини за изучување на странските јазици? Професорката Васе Битракова Христова вели дека доминираат причините од потребата за работа и селување за студии. Во однос на возраста има и млади, но и средовечни кандидати кои изучуваат странски јазици. Нивната цел е иселување преку работа, но исклучување на брак. Најмногу кандидати имаме од интелектуалните дејности, меѓу кои доминираат медицинарите. Околу 30% од кандидатите кои изучувале кај нас странски јазици успеале да заминат надвор од државава, бидејќи изучувањето на странски јазик е тежок процес кој бара упорност. Исто така, она што е специфично е високото ниво на познавање на јазици кои се бараат, додава Битракова Христова. Пред се, главен мотив е вработување и преку тоа вработување на некој начин и селување, зашто треба високо ниво. Ги запрашавме учениците кои се причините за изучување на англискиот јазик и дали изучуваат и друг странски јазик. Тие вела дека главен мотив е студирањето надвор од државава, пред се во Швајцарија, Франција и во други европски држави. За да имам повеќе можности во животот да учам некаде во странство, например, факултет или нешто слично, за подобри можности за вработување. Кој изучувам најпрво затоа што е јазик кој што има веќе големо интернационално, зазема големо интернационално ниво. Покрај англиски, 4 години учам италијански јазик, од истите причини и веќе 2 години германски јазик. Покрај англискиот јазик го изучувам францускиот, веќе 7 година. Инаку феноменот на иселување надвор од градот, па и од државата, зазема големи размери, особено откако најразвиените европски држави, како Германија, Шведска и Норвешка, соопштија дека ги отварат границите за македонските работници. 30 дена притвор за екс-директорот на ДБК. Против него, според сообщението на јавното обвинителство, е отворена истрага за недозволено тргување и поседување на оружје, како и прикажување на порнографски материјал на дете. Одел со збивање на организиран и сериозен криминал достави два поднесока против поранешниот директор на ДБК ЗВ 55 од Скопје, поради основано сомнение дека сторил две кривични дела и тоа неовластено изработување, држење, посредување и тргување со оружје или распрскувачки материјали и прикажување порнографски материјал на дете. Врз основа на претходни сомнения за сторени тешки кривични дела, беше извршен претрес во домот на осомничениот. При претресот покрај другите предмети беа пронајдени два пиштоли, за кои моментот на претресот и одземањето на оружјето не беше пронајдена дозвола за легално поседување. При првичните испитувања утврдени се обележија за сторено кривично дело прикажување порнографски материјал на дете, за што веднаш е известен и надлежниот јавен обвинител. Вчера полициски службеници од СВР Охрид извршија претрес во домот на АВ 27 во Струга, познат сторител на кривични дела од областта на силниот криминал и тоа: убиство во обид, предизвикување на општа опасност, насилство, изнуди и неовластено изработување, држење, посредување и тргување со оружје или распрскувачки материјали. При претресот одземени се лаптоп компјутер и мобилни телефонски апарати, кои исто така треба да бидат предмет на понатамошни испитувања, со цел утврдување на постојање на обележја за сторени други кривични дела. Осумничениот ЗВ во вечерните часови беше изведен пред надлежен судија на претходна постапка од чија страна му изречена мерка притвор.
НАТО планира да воспостави жешка линија со Русија или така наречен црвен телефон за побрза и подиректна комуникација. Ова следува по иницијативата на германскиот министер за надворешни работи Франк Валтер Штајнмајер. Повеќето земји членки на НАТО ја поддржуваат идејата. Трите најнаселени држави во Бразил се соочуваат со најлошата суша во последните 80 години. Ова се очекува да ја доусложни и така тешката економска ситуација во Бразил, директно влијајќи на индустријата, земјоделството и енергетскиот сектор. Според германскиот вестник Der Spiegel, НАТО планира да воспостави постојана жешка линија или така наречен црвен телефон со Русија. Оваа постапка била завршена уште од 2013 година, но поради украинската криза никогаш не профункционирала. Актуелниот министер за надворешни работи на Германија, Франк Валтер Штајнмајер, ја отворил оваа идеја на еден состаноците со останатите земји членки на Алијансата. Според него, ова е потребно поради потребата НАТО и Русија да комуницираат брзо и директно. Неголемиот дел од земите членки ја прифаќаат идејата, вклучувајќи го и генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг. Додека пак земите како Канада, Полска, Литванија, Летонија и Естонија не се воодушевени со оваа идеја. Оваа практика не е нова. Првпат се воспостава помеѓу САД и Русија за време на Карибската криза во 1963 година, а со текот на годините се модернизира по најновите теркови на комуникацијската технологија. А во 1991 година е воспоставена директна телефонска врска помеѓу двете светски сили. Трите најнаселени држави во Бразил, Сао Пауло, Рио де Жанейро и Минас Жерайс, според Министерката за животна средина на Бразил, Изабела Тешира, се соочуваат со најлошата суша во последните 80 години. Според неја ова е деликатна и загрижувачка состојба, а овие три држави мора да ја штедат водата. Се очекува сушата да ја доразнише и онака проблематичната бразилска економија, директно влијајќи на индустријата и земјоделството. Особено проблематично е што сушата ќе влијае врз енергетската стабилност на земјата, бидејќи хидроелектраните ќе работат со многу намален капацитет. Бразил треба да биде во средината на дождовната сезона, но освен слабите врнежи на југоистокот на земјата, сушата не покажува знаци на повлекување, предизвикувајќи дополнителна криза во време на зголемена побарувачка на енергија и високи летни температури. Со се поинтензивното движење и спортување по планинските предели, едно од најважните познавања и правила кои се должни да ги познаваат и да се придржуваат луѓето при овие активности, се поврзани токму со безбедноста во планина. Во таа насока е посветена и неделата на безбедност во планина. Тоа беше повод екипата на О2 телевизија да поразговара со секретарот и раководител на единицата за спасување на планини и непристапни терени на општинската организација на Црвениот Крст Охрид Антонио Додевски околу сите важни детали на оваа тема. Едно од најважните познавање правила пред движење или други активности на луѓето од планинските предели е поврзано со безбедноста во планина. Во таа насока во овој период се одвиваше неделата на безбедност во планина. Антонио Додевски, секретар и раководител на единицата за спасување на планина и непристапни терени при општинската организација на Црвениот Крст од Охрид, открива што се треба да знаат љубителите на планината. Додевски, кој професионално се занимава со оваа дејност веќе 8 години, вели дека при било каква активност на планина, без разлика дали е само обична прошетка, мора да се има барем минимална обука и познавање на одредени основни правила. Да има однапред подготвен план. Значи најважната работа е кога планин, кога се движите на планина, да имате однапред изготвен план, односно да знаете точно каде се движите, која ви е целта, кога се враќате, колку време ви трае, колку должина има патеката која што треба да изодите, да носите се што ви е потребно од логистика, соа, храна, вода, така натаму, и нормално да се информираат најблиските за вашиот план, односно за активност што ја планирате. За Охриѓани особено би било интересно да се знае дали при активностите на планината Галичица, која меѓу другото потпаѓа и под категоријата национален парк, има дополнителни правила. Додевски вели дека во основа важи се што е претходно кажано, со напомена дека за одредени специфични, најчесто спортски активности на планина има и соодветни правила до кои мора да се придржува. Тој само напоменува дека со новите законски измени кои се однесуваат на националните паркови, потребно се обезбеди влезница која е различна во однос на категоријата на активности и движење по националниот парк. Во однос на потребата за одредени интервенции во случај кога лицата кои се движат од планините ќе се загубат или повредат, Додевски објаснува дека располагаат со доволно човечки персонал кој е одлично обучен и се добро координирани со надлежните државни служби, но како најголем проблем се јавува опремата која е недоволна или застарена. Со материјално-технички средства, значи со опрема, кубуриме, користиме најчесто лична опрема. Црвен Крст на Охрид има многу малку лимитирана, значи и веќе опрема која што лека по лека се истрошува, така што во тој дел сме доста слаби.
Со все поголемиот број на млади лица кои најчесто практикуваат спортски активности на планина, но и со зголемениот интерес на туристите за користење на услугите од оваа област, Доделски состав дека институциите мора да се заинтересираат повеќе за безбедноста во планина и да преземат одредени мерки, посебно во делот на пременоста на спасувачките служби. Со цел да на лицата кои ги практикуваат планинарските активности, но и потенцијалните туристи би се чувствувале посигурно, а со тоа би се зголемил и нивниот број. Концесионерот на рудникот за камен во Велмеј повеќе од 15 години го нема решено проблемот со статусот на собствениците на нивите кои се наоѓаат покрај рудникот. Револтот на жителите е голем, бидејќи концесионерите насилнички влегуваат и ги експлоатираат нивните ниви. И покрај тоа што поголем дел од собствениците имаат започнато судски процеси, истите се уште не се решени. Повеќе од 15 години концесионерот на рудникот за камен во Велмеј се уште го нема решено проблемот со собствениците на нивите кои се наоѓаат покрај рудникот. Екипите кои копаат во рудникот без никаква дозвола ги пустошат нивите на жителите. Револтот е голем. Жителите проговорија за овој проблем. Повеќето собственици останаа без ниви, а другите не можат да појдат до нив, вели еден од собствениците на нивите АЦ Калјушевски. Управата на рудникот за камен Вигор без никакво прашање, без дозвола наша на ни прави огромна штета на нивијето. Еве, јас имам овдека нива, туту не направи на све. Нивата исчезна. Имаат копано околу 20 метри, додава Калјушевски. Рудникот во нашето село се наоѓа на приватни ниви на поголем дел од населението на Велмеј. Меѓутоа на тие ниви дел го имаат регулирано статусот, а на дел до ден денес не е регулиран. Концесионерите на силнички влегуваат и ги експлоатираат нивите, вели собственик на нива Владо Дичовски. Имотната состојба која што се уште не е регулирана, дел од уживателите на плодното земјиште поведија против нив и судски процеси кои што до ден денеска се уште не се решени. Значи тие процеси се уште се заглавени по судовите, иако луѓето ги има добиено спорот, се уште нема ни скршен динар земено. Не само што ги присвоја нивите, не вработија ниту еден жител на селото, додава Дичовски. Екипата на ОДВА проба да стапи во контакт со собствениците на рудникот, но не успеавме да добиеме информации. Вечерва со почеток во 20 часот се одржува голем хуманитарен концерт во чест на најголемата македонска музичка звезда Тоше Проевски во Центарот за култура Григор Прличев. Настанот го организираат фановите на Тоше со поддршка од Локалниот совет на млади и Лајонс клубовите, а собраните средства ќе бидат донирани за помош на Дневниот центар за лица со пречки Зраци од Охрид. Голем хуманитарен концерт во чест на најголемата македонска музичка звезда Тоше Проевски вечерва со почеток во 20 часот ќе се одржи во Центарот за култура Григор Прличев. Ден пред вечерашниот концерт на младите музички таленти, како и на членовите на хорот од Охридската гимназија, кои деновиве ги правиа подготовките, а вечерва ќе настапат, им беа врачени благодарници од страна на организаторите на овој концерт. Сакаме да одадеме една благодарност за вашиот труд што го вложивте досега и што ќе го вложите на самиот концерт, рече пред присутните учесници на концертот Дарко Мојсовски, главен координатор за реализација на хуманитарниот концерт посветен на Тоше Проевски. Тоа за прв пат, значи, ќе го направиме со доделување на едни благодарници кои што ќе бидат доделени токму вам, значи кои што сте стожерот и носител на целата оваа работа. Благодарност до Локалниот совет на млади и Лајонс клубовите, кои не поддржа во целокупната работа и ни помогнаа настанов да го направиме уште поголем и повеличенствен, додаде Мојсовски. Председателот на Лајонс клубот од Охрид, Климе Шешовски, го поздрави настанот и рече дека Тоше заслужува да се организираат вакви настани, кои се од хуманитарен карактер како вечерашниот, со кој ќе се даде допринос за Дневниот центар Зраци. Добро е ако секоја година, мислам, го славиме овој датум и допринесеме на некој начин да видиме хумани, ние ќе дадеме голем допринос во истиот настан со цел, дружејки се, да помагаме на оние на кои што им е потребна нашата помош. Шишовски апелира до граѓаните да бидат што помасовни вечер, да ја покажат својата хумана страна. Инаку влезницата на концертот е по симболична цена од 100 денари, а собраните средства ќе бидат донирани за помош на Дневниот центар за лица со пречки Зраци од Охрид. Денеска во Доха со почеток од 17 и 19 часот ќе се одиграат и последните надпревари од светското првенство во ракомет од групната фаза во С и Д групите. Во НБА лигата синоќа се одиграа нови 11 надпревари. Атланта и Антич стигна до рекордна 15-та победа во низа,
а Клей Томсон од Golden State Warriors испиша историја во 35-тата клубска победа сезонава. Пред деталите за NBA надпреварите во О2 и за отворениот Grand Slam турнир Австралија Open, каде се играа мечевите за пласман во осми на финалето. Денеска на репертуарот од светското првенство во ракомет ќе имаме можност да ги проследиме последните надпревари од групната фаза во С и Д групите. Таму, во С групата селекциите на Шведска и Франција во директен дуел ќе водат битка за првата позиција, а во надпреварот помеѓу Египет и Исланд ќе се решава кој ќе биде трет, односно четврти. Шанса за четвртата позиција има и селекцијата на Чешка, доколку издвојува победа над Алжир и само ако исландјаните не остварат позитивен резултат во дуелот со Египет. Во Д групата, по се изгледа, првата позиција ќе им припадне на германците, кои последниот надпревар од групната фаза го играат против аутсайдерот Саудиска Арабија. Германците моментално се први со 7 освоени бода, еден повеќе од Данска и Полска кои имаат по 6 бодови и кои во меѓусебен дуел ќе одлучуваат кој ќе заврши на втората, а кој на третата позиција од табелата. За четвртата позиција ќе се борат русите и аргентинците во надпревар кој ќе се одигра со почеток од 17 часот. Светскиот рекет број 1 Новак Джокович без проблеми го совлада ветеранот Фернандо Вердаско со 3:0, кој пружи отпор само во првиот сет, играјки тајбрейк. Во осми на финалето Новак ќе игра со Жил Мулер од Луксембург, кој издвојува победа над американецот Иснер. Пранителот на титулата, швајцарецот Станислас Вавринка, продолжува со инзворенните партии. Тој во рамките од третото коло го совлада Јарко Неиминен со 3:0 во сетови за време пократко од 2 часа. Во осми на финалето Вавринка ќе игра против шпанецот Гилермо Гарсија Лопес, кој го совлада поспишил со 3:0. Во осми на финалето пласман обезбедија и Милош Раонич, Фелицијано Лопес, Нишикори и Ферер, совладувајќи го Симон после 4 одиграни сета. Кај дамите првиот носител Серена Вилјамс по слабиот почеток и изгубениот прв сет со 4:6 имаше одлично враќање во надпреварот и моќен завршеток, добивајќи го вториот и третиот сет со 6:2, односно 6:0 и успеа да обезбеди пласман во осми на финалето од турнирот, а ќе игра против шпанката Мугуруза, која по 3 сета славеше над Бешченски од Швајцарија. По старата од сестрите Вилјамс, Венус, на сличен начин ја надигра 11 години по младата италијанка Камила Джорджи и во осми на финалето ќе игра против Агњешка Радванска, која лесно ја совлада Лепченко со 2:0 во сетови. Без проблеми пласман во осми на финалето обезбедија Цибулкова, совладувајќи ја французинката Корнет и Азаренка, која беше поуспешна во дуелот со чешката тенисерка Барбора Захлавова. Атланта синоќа со победата над Оклахома ја оствари и својата 15-та победа во низа, а со тоа го подобри клубскиот рекорд за една победа, кој беше актуелен од сезоната 1993-94, кога сезоната ја заврши со најдобриот скор во Источната конференција, но на крај беа елиминирани во второто коло од плейофот. На синоќешниот надпревар, македонскиот интернационалец одигра 19 минути, а за тој период успеа да постигне 8 поени, 4 скока и 2 асистенции. Најефикасен кај астребите беше Пол Милсап со 22 постигнати поени, на кој додаде и 10 скока, а кај гостите Весбрук постигна дабл-дабл со 22 поени и 11 скока. Надпреварот заврши со резултат од 103:93. На надпреварот кој се играше во Oracle Arena во Оукленд, Калифорнија, домакинот Golden State ги декласира гостите Sacramento Kings со резултат од 126:101, а Клей Томсон испиша историја откако во третата четвртина постигна 37 поени, поставувајќи нов рекорд за поени постигнати од еден играч во една четвртина. Клей Томсон синоќа го надмина за 4 поени претходниот рекорд, кој беше во собственост на легендарниот играч на Сан Антонио Джордж Гервин, поставен во 1978 година, а кој истиот беше изедначен во 2008 од Кармело Ентони, кој настапуваше за Денвер. Томсон надпреварот го заврши со негови рекордни 52 поени, а притоа додаде 5 асистенции и 4 украдени топки. Кај поразената екипа, Демаркус Казанс беше најефикасен со 28 постигнати поени и 11 скока, кој беше пратен од Дарен Колинс и Квинси Милер, кој постигнаа 15, односно 13 поени. На останатите надпревари се постигнаа следниве резултати: Филаделфија Торонто 86:91, Кливленд Шарлот 129:90, Мајами Индијана 89:87, Нью Йорк Орландо 113:106, Далас Чикаго 98:102, Минесота Нью Орлеанс 84:92,
Сан Антонио, Лос Анджелес, Лейкерс 99-85, Денвер, Бостон 99-100 и Феникс, Хюстон 111-113. Во дневникот на од 2 минути за временската прогноза следува од 2 метео. Почитувани, на О2 следевте дневник. Ве подсетуваме дека веднаш по дневников следува интервјуто на премиерот на владата на Република Македонија, господинот Никола Груевски, кој гостуваше во емисијата Јади Бурек, каде зборуваше за новите странски инвестиции, новите инфраструктурни зафати, СОНК, како и за нови народ кежаровски. Останете со програмата на О2. Пријатна вечер!